Извршено комплетно реновирање на училиштето, комплетно се обновени санитарните јазли. Ова е дел од повеќето инвестициски потфати, едно од најстарите средни училишта во градот да добие современ лик. Надворешно хортикултурно уредување на дворот, набавени се голем број на наставно-нагледни средства и помагала за поголем број на наставни предмети, набавени се компјутери, ХТЗ опрема за вработените, опрема за стручните соработници, работна опрема за стручните соработници. Плановите за наредниот период постапно имаат своја реализација. Повеќето од нив за сега се само планови, што имаат реално поле за исполнување. Проект наредната година, ова што го почнавме со образованието за возрасни, имаме уште една програма, очекуваме и таа да ја верифицираме, ќе биде за сервисер на машини. Се надеваме дека следната година ќе го реализираме и тоа, и она што го најавив на почетокот минатата година, нели, кога стапив на функцијата, е дека од следната година ќе се трудиме со компаниите, со општината да обезбедиме стипендии за учениците од учебната 2019-20. Директорот Донески најави дека до почетокот на идниот месец ќе биде анулиран и долгот на училиштето во висина од без малку 1 милион денари. Инаку, за прв пат оваа учебна година, Средното текстилно годинава има три паралелки со оглед на фактот што во текот на изминатите неколку години, интересот на учениците за запишување во оваа среднообразовна институција беше мошне слаб.